Во рамките на програмата за реконструкција и пробивање на улици започна замената на коцките со асфалт на улицата 9 мај во должина од 270 метри. Се работи за една од најфреквентните улици во Кочани, лоцирана кај детската градинка над автобуската станица, која особено во зимскиот период е тесно грло за сообраќај. Ја отпочнувам една од најфреквентните, најважните улици во градот, тоа е улицата 9 мај, и со нејзината реконструкција очекуваме да ги привршиме работите за 2012 година. Се работи за улица која што е 270 метри, која што е една од најстариите во градот, пред 45 години е поставувана оваа коцка, и заради начинот на експлоатацијата и заради годините што е експлоатирана, беше неопходно таа иста да се замени. Замената ќе се изврши со асфалтирање. Значи, наместо коцка ќе имаме асфалт на целата, ќе имаме замена на рабниците на оние места кои што се оштетени и нормално поправање на сите оние површини, сите оние неравни кои што беа на неа. Во планот е да се заврши, терминот за завршување е месец дена и очекуваме дека изведувачот и порано од тој период ќе заврши ова улица, бидејќи се работи сепак за едно мощно фреквентно место каде што имаме и детска градинка и каде што цел еден дел од градот се движи по оваа улица. Предишните работи ги изведува фирмата Стојменов, а се предвидува делницата да биде завршена до средината на месец декември. Инаку со поставувањето на асфалтот се очекува поквалитетно одвивање на сообраќајот и елиминирање на проблемите што ги создаваа пороите и снегот во овој ден.